Покрај историска, посетата на грчкиот премиер Алексис Ципрас на Скопје ќе има и символично значење, вели Алберт Хани, директор на Центарот за менаџмент на конфликти. Според него, тоа ќе значи отварање на вратите кон изнаоѓање на решенија за грешките од минатото, за кои вели дека нема да биде воопшто лесно. Тој товар од минатото сега треба полека да се реши. Се отвараат првите врати, а првата врата е нормално и таа символика што, ето, Ципрас доаѓа во Македонија, утре Заев ќе оди во Грција, така полека ќе се идентификуваат и некои од тие елементи кои што цело време сме ги креирале, символики кои што ни давале слика дека сме непријатели. За поранешниот министер за одбрана, Зоран Коњановски, земјава треба да се радува на посетата на секој премиер, вклучително и на грчкиот. Според него, Грција може да биде нашиот стратешки партнер и во делот на одбраната. Се надевам дека нашите желби за добра соработка со Република Грција, ево, ќе вродат со еден плод. За прв пат господинот Ципрас ќе дојде во Република Македонија, ќе имаме можност сигурно на ниво на две влади, на парламенти и така натаму да покажеме на кооперативност, да покажеме на добра соработка и да покажеме взаемно почитување. Како врви времето, мислам дека ќе се интензивираат и соработките на секакво поле, и на воено, и на економско, и на политичко. Експертите сметаат дека на посетата на Ципрас треба да се гледа и како на порака дека земјава во јужниот сосед ќе го има својот најголем промотор и гласноговорник во Брисел за добивање датум за почеток на преговори за членство со Европската Унија. За Гласот на Америка од Охрид, Мики Трајковски.